Беше еден жежок ден во Њу Јорк. Сѐ беше мирно по улиците, освен лутите возачи на автомобили, кои чекаа долги редици пред семафорите. Одеднаш се чу еден гласен звук, кој ги запрепасти минувачите. Тоа беше експлозија. Некој провали во Bank of New York. Внатре беше влезен еден човек облечен во црно. Сите ги кренаа рацете во вис, веднаш штом го забележаа неочекуваниот гост. Тогаш банкарот притисна копче под касата, па и тој ги подигна рацете. Крајцот со откренат пиштол му нареди на банкарот да го отвори сефот и за миг ги наполни рацете со пари, кои потоа ги префрли во торба. Меѓутоа, неговиот пиштол го беше оставил настрана. Банкарот се обиде да го досегне, но овој беше побрз и, успевајќи да го дофати, го застрела банкарот. Веднаш потоа се чу звук на полициска сирена. Крајцот влезе во еден црн автомобил. Неколку полициски автомобили беа зад него, но крајцот им бегаше. Одеднаш автомобилот на крајцот се удри во банкината. Од полициските автомобили излегоа неколку ФБИ агенти. Крајцот беше умрел ненадејно и изгледаше како добил срцев удар.